Врачавме над 360 000 примераци од сите одобрени изпечатени учебници и настарни материјали во вредност од над 80 милиони денари. Учебниците се веќе дистрибуирани, како што кажа по училиштата. Доколку и се случи некој ученик или родител да се пожали на стар дотреен ученик, ве информирам дека набавката на учебници ќе продолжи според потребите на училиштата. Секција во 7, 8 и 9 одделение, првенствено поради револтот на наставниците околу интегрирањето на предметите и губење на нивната основна суштина, како и збунетоста кај учениците од материјалот кој им се предава. Надостуваат веќе 5 години поред учебници за странски јазици од 1 до 9 одделение, англиски од 1 до 9, прв странски јазик, француски, германски и руски од 6 до 9, втор странски јазик, италијански за 6, втор странски јазик. Поради тоа што претходното ръководство во МОН ја поништило поставката за јавна набавка и таа одлука е во жалбена фаза која се уште трае, односно се чека одговор од второстепената комисија. Има на сите јазици, историја, обштество, ова